Здраво, ова е 207-мото издание на Видеологија со Златко Ѓелески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Don't Look Up на Адам Мекки, во кој станува збор за Кейт Дибјаски, глумен од Дженифер Лоренс, и низиниот професор Рендал Минди, глумен од Леонардо Ди Каприо, кои открива дека комета ќе орбитира во нашиот сончев систем, меѓутоа, според нивните пресметки, таа ќе има колизија со Земјата, судир кој ќе предизвика екстинкција на живиот свет на неа. Проблемот настанува во начинот на восприемање на веста од страна на јавноста, затоа што ниту властите, ниту традиционалните медиуми, а најмалку социјалните, ги сваќаат сериозно научниците и нивните апокалиптични предвидувања за крај на човештвото, кој е неизбежен за 6 месеци. Најпрви не можам да си ги објаснам инстантните феномени кои се изродија од Netflix оваа година и го преплавија светот и нашата држава, кои се крајно непредвидливи, но верувам дека обрнувањето на вниманието на Squid Game и на овој филм е склоп на околности во кои живееме во глобалното село, а во секое село живеат селани кои никогаш не го сфатиле концептот на сатирата, посебно некога се употребува во трагикомичен манир. Имено, пред нас имаме една модерна сатира, која има за цел да ги исмее недостатоците на модерниот човек, поставувајќи ликови во хипертрофирани апсурдни ситуации за да се обрне внимание на проблемите кои роварат меѓу луѓето. Требаше само да погледнеме во огледало и да признаеме дека воопшто не сме попаметни од погледнатиот филм и понатаму ќе се делиме наши и ваши, животот на популарните звезди ќе ни биде поважен од тој на блиските и ќе шириме омраза мудрувајќи на социјалните мрежи, сметајќи дека тие се реалноста од која ги црпиме вистините здраво за готово, без да направиме двојна проверка на факти поради негрижата при нашите рапидни животи. Срам да ни. Посебно на тие што се сметаат себе си за безгрешни и супериорни битија, експерти на секое поле, искористувајќи го правото за интерпретирање на филмот со секоја можна дерогативна назнака. Филмот е нивен одраз. Ова е филм на опозити, односно спротиставени табори на опоненти, помеѓу кои неминовно е да се роди конфликтна ситуација, како што е случајот помеѓу левите и десните, науката и суеверието, тие што гледаат во небото и тие што не сакаат да погледнат. Двојба настанува дури и во рангирањето на престижните и понепрестижните универзитети, кај што се открива катастрофичниот есхатолошки настан, детерминистички конструкт од кој нема бегање. Меѓутоа човекот, дури и во најлошите мигови, не заборавил на потребата од смеа, па затоа се исмева најпрви несваќањето на итноста од преземање на мерки против кометата од страна на Пентагон, кај што пресетелката на САД, глумена од Мерил Стрип, повеќе е загрижена за нејзиниот углед и бројноста на симпатизерите, отколку за просперитетот на истите. Нивните суети и каприци се помисли во главите на сите корумпирани политичари, само што во филмот се извадени на површина и исмеани. Во секоја канцеларија има по еден непотистички Джона Хил, неспособен вработен со врски, кој го гарантира суверенитетот на расипаниот систем. Тој лик, заедно со олицетворението на Стив Џобс и Елон Маск, се арогантни битија кои се антагонистите во творбата и во реалност. Додека научниците тврдат со 100% сигурност дека убиецот на планети ќе го уништи светот, за медиумите е поважно раскинувањето на популарната пејачка отколку катаклизмата. Тука нишанот е вперен и на традиционалните и на социјалните медиуми. Едните со лефтерните водители, кои се само рефлексија на апатичниот свет во кој што живееме, нудејќи ги розевите очила низ кои се погледнува тривиализираното постоење, доведено до врвен ескапизам на неразмислувањето, кај што загубени се не само мерилата и вредностите на веста, туку во дисбалансот тежината на веста која го добива светското внимание, кај што озборувањето за љубовниот живот добива предимство од надоаѓачката пропаст, која е горчлива за восприемање, но е неминовна. Водителката, глумена од Кейт Бланшет, нема да ја пропушти можноста да ја експлоатира популарноста на професорот за нејзиниот будоар. Силно се искористува доктрината на научно-фантастичната тропа во која паметниот е будала во свет на будали и обратно, што низ годините беше предложка на бројни филмови од рангот на Idiocracy, Sorry to Bother You, кои ниту беа квалитативно реализирани, ниту направија конструктивен исчекор надвор од оваа идеја. Денешниот одраз на глупоќа може да се евидентира преку јазикот на кој се канализираат информациите, односно употребата на твитови и мемиња,
уште еден одраз на уназадувањето на човечката размисла, која се сведе на рудиментарен мим, наместо да еволуираме во посовесни и позрели битија. Сепак, далеко е филмот од пародичните квалитети на Доктор Стренджлав, ниту пак од надоаѓачката безнадежност и обезволеност од крајот на светот на меланхолија. Во општеството на спектакл, во кое поранешни анестезиолози се квалификувани шефови на НАСА, секс скандалите на политичарите се поважна диверзија отколку крајот на светот, се крајат говори од Saving Private Ryan на митинзи на политичарите, се пародизира архетипот на херојот самоубиец, додека се купува пристап до кабинетот на преседателката со донации на милиардерите и се интегрираат мобилните телефони со емоциите на корисниците, борбата за одамна мртвата вистина, која има NDA и мора да молчи, се води на боиштата на социјалните мрежи, кај што во судире научниот метод со заговорите. Ако сакате да погледнете во амбисот на човечката беда, тогаш отворете и коментарите на социјалните медиуми, таму се крие непроценетото богатство на човечката мизерија. Не смееме да ја заборавиме констатацијата дека човекот секогаш имал избор. Додека помеѓу народот се јавуваат и маргинализирани струи на нихилисти, предводени од контрадикторниот религиозен Тимоти Шаломе, накитен со логото на Мисфиц, филмската индустрија снима комплетно излишен Майкл Беовски дизастер блокбастер за $300 милиони, алгоритми пресметуваат како ќе умреме, професорот има испад како да глуми во Network и се емитуваат цинични реклами не бе гледаме Starship Troopers. Алчните богаташи имаат опортунистичка кауза да копаат скапоцени камења на кометата, што говори за нивната бескрајна ненаситност, чии што реперкусии му престојат на обичниот човек. Најголемиот превид кој може да го направи гледачот е да не согледа дека ова не е филм исклучиво за поделеност на народот во кризна ситуација, туку ако здраворазумно се ископа под сатирата, ќе согледаме дека ова е филм во кој не мора сите да глумиме финоќа, туку да сме искрени, да го цениме тоа што го имаме, за тоа што утре може да го нема, така што филмот не е за поделба, туку за сплотување. Се разбира додека не се појави Бронтеров. Додека комедијата ги исмеваше недостатоците, се изедува поканките и се изгледа филмот, се вратиме во реалноста кај што секој стана самопрогласен критичар и филмски експерт, како што секој е доктор, политичар, економист, научник, па реши да ги силува социјалните мрежи со својата неукост. Да се договориме да ја оставиме филмската критика на критичарите, пред да почнат филмските критичари да глумат хирурзи како хоби. Во држава со поделен народ на наши и ваши, леви и десни, сиромашни и богати, сезнајни старци и семоќни инфлуенсери и експерти што имаат оформено мислење за секоја тема, иако во ништо не се разбираат, да се договориме дека не сме кадарни да тврдиме дека филмот не ја прикажал малоумноста на човек. Погледнете ја некојаш и трулоста додека ја дотерувате суетата во огледало. Делото изобилува со плејада на актерски суперзвезди налик The French Dispatch, па поради нивната препознатливост сосема е доволно да се појават во пар сцени со 2-3 реплики и да остават свој виден печаток врз гледачот, но Џона Хил има надприроден талент да глуми шупак, типизиран лик за кој е неприкосновен. Голем дел од филмот е снимен во интериери на домови и канцеларии, што од секојаш представувало визуелна препрека за секој снимател, но Лајнус Сандгрен снима и неколку масовни кадри на улиците, додека се гледа во небото во текот на филмот, за да се избегне визуелната невпечатливост на кадрирањето од почетокот на филмот, кај што со камерата кружи околу стационирани ликови и снима на рака за да внесе тензичност. За да се надмине монотониот визуелен приказ се погрижи и монтажерот Хенк Корвин, кој вметна транзициони кадри кај што се образува колизија на убавините и кредотиите на светот, кој нема да постои повеќе, доловено со лепењето на кадарот на колибри со тој на ѓубриштето, пресликувајќи го дуалитетот кој е проминентен во творбата на повеќе рамништа. Иронијата, како доминантен елемент во драматуршката поставеност, наоѓа и свое место на музичко рамниште, посебно во сцената кај што компонираните победоносни виолини на Николас Брител одекнуваат во сцената додека се распаѓа леталото, единствената надеж за спас на народот. Впечатливи се и дуачките секвенци, засилувајќи ги джез елементите во транзиционите сцени. Режисерот Адам Мекки доаѓа на филмската сцена преку скечевите на SNL, а своето долгометражно деби му е продолжената соработка со Уил Фарел и Стив Карел во комедијата од 2004 година Anchorman: The Legend of Ron Burgundy, кај што се соочува со пародизирањето на животот на водителите на вести за
2 години полесно со Фарел, Џон Си Рајли и Саша Барон Коен да ја сними комедијата за NASCAR возачот Talladega Nights, The Ballad of Ricky Bobby, за од 2008 година да ја сними комедијата за двајца средовечни мажи кои мора да бидат цимери по бракот на нивните родители, однесувајќи се како мали деца, Фарел и Рајли во Step Brothers, збогадувајќи го жанрот на броменс комедијата со несмасните детективи во Њујорк, глумени од Вил Фарел и Марк Волберг во The Other Guys во 2010 година. Минатата деценија се наврати на продолжението Anchorman 2 The Legend Continues, со Фарел и Пол Рад во 2013 година, истата година кога сними и еден ТВ документарен филм Lifecasters. Во 2015 година сними комедија за една од најнеинтересните теми за филмување, економијата, односно Оскаровецот The Big Short, кој што исто така беше преплавен со актерски суперзвезди од Кристијан Бейл, Стив Карел, Бред Пит, Рајан Гослинг, но не верувам дека масовно беше гледана оваа фарса за хипотекарните малверзации во САД. Последниот Оскаровец му е Vice, кој го реализираше од 2018 година, посветен на злобниот Дик Чейни, кој ја злоупотребува позицијата на подпредседател под раководство на Буш за да стекне неизмерна моќ, глумен од одличниот Кристијан Бел, придружено од Еми Адамс, Стив Карел и Сем Роквел. Меки е продуценти на бројни успешни ТВ серии како Succession, Eastbound and Down, I Love You America, I'm Sorry, Drunk History, Robbie, Dead to Me, Q, Into the Storm, Motherland, Fort Salem, а ќе режира епизоди од Winning Time, The Rise of Lakers Dynasty и Kings of America, пред да работи со Дженифер Лоуренс на Bad Blood за директорката на биолошко-технолошката фирма која ја чешла FBI. Од неговата филмографија можеме да заклучиме дека неретко соработува со кремот на Холивуд, па затоа не треба да сте зачудени зошто дефилираат во неговиот филм Мерил Стрип, Лоренс, Ди Каприо, Хил, Шаломе, Бланшет, Пери, Парлман, иако добро е запознаен со однесувањето на водителите на вести, па затоа го инкорпорира и тој аспект во неговата комедија, која е дисекција на реалноста во која што живееме, со оправдано доведување на ситуацијата до екстремни рамки. На Меки секогаш му недостасува исклучителна визуализација во неговите дела, кои се темелат на диалошкиот перформанс на конфликтните ситуации, но ретко кога има впечатливи кадри во кои ја демонстрира неговата вештина за врвна визуелна естетизација. Тука не се вклучени наивните кадри со претешките визуелни ефекти кои повеќе му одмогнуваат отколку што го красат делото. Филмот имаше својата премиера во Њујорк на 5 декември пред да заврши на католички пожит на стриминг сервисот на Netflix и неговите 200 милиони корисници широм светот да го погледнат. Не се сомневам дека ќе биде во трка за Оскарот и оваа година, без разлика на негативните коментари кои ги доби. Кога гледаноста е обемна, тие се неизбежни без разлика дали се оправдани или не. Филмска сатира на денешницата, кај што суетните битија одлучуваат предимство дадат на апологијата на собствениот имидж, отколку на судбоносната надоаѓачка апокалипса. Во најтрагичните мигови се забележува големината на човекот, а Мекки не заборава дека и поделеното човештво на умирање во фракции има право на исмевање на недостатоците на своја сметка. Без разлика дали го одобрувате одразот во огледалото кој го емитува филмот, не заборавајте да го лајкнете видеото на последниот човек на земјата. Ако морам да го евалуирам, тогаш Don't Look Up од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 207-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!